Со 40 светлосни топки со изложба на детски цртежи кои пристигна од сите страни на светот, викендов во Битола започна јубилејното 40-то издание на меѓународната ликовна колонија Мал Битолски Монмартер. Сите учесници, без исклучок, посочија на големата фестивалска празнина одсутството на идејниот творец на манифестацијата Коста Хаджи Антоновски, кој неодамна почина во овој град. И исто така, сите учесници потврдија дека традицијата на Мал Битолски Монмартер ќе продолжи. Присуство на голем број дипломатски представници, амбасадорот на Јапонија, културното аташе на од руската амбасада, локалната самоуправа и така натаму, голем број гости. Оваа година, значи, голема чест ни направија во оваа ковид, да речеме, ситуација, гостите од Москва, добитниците на Гран При, и имаме гости од Србија, кои лично ќе ги примат на бината на градите. Останатите настани, почнувајќи од утре, исто така ќе се одвиват со препораки. Утре, по повод патрониот празник на нашето студио Кирил и Методи, како што е празникот, ќе имаме настан пред во градскиот парк кај Саат Кулата, изложба на отворено, планираме цел парк да биде распостелен со штафела и со детски цртежи и едно големо платно да се вклучат и граѓаните во оваа активност, да насликаат нешто за малиот битолски Монмартер. Наредниот ден во старата битолска чаршија сакаме да ја оживееме новата пешачка улица, исто така и таа ќе биде распостелена со штафела и ќе биде убаво шарено, весело, чено затварање, дечиња од градинките и основните училишта со своите ликовни ментори да имаат час поликовно, на отворено, во градскиот парк, поточно во екопаркот. Тоа е од четврток од 12 до 14 часот. И ќе биде многу интересно. И од светија знае Битола и Македонија, по битолскиот Монмартер, токму заради тие 4 децении. И ќе бидат уште 4 децении. Ние ќе дадеме се од себе, таа мисија на Коста Хаджи Антоновски, на мојот татко, да ја продолжиме, да ја усовршиме. Годинава на фестивалскиот конкурс учествуваа 453 училишта од 33 држави во светот, кои во Битола испратија 13737 цртежи, а наградата Гран При им припадна на учениците од Руското училиште 1955 од Москва. Наградата беше врачена на представник на руската амбасада во земјава, додека наградата Златна четка за ученици од Јапонија му беше врачена на јапонскиот амбасадор Савада Хиронори, како и посебно признание на општина Битола кое го доби Емилија Костурски, заменик градоначалник на Битола. Во име на Општина Битола се обрати замени градоначалничката Емилија Костурски. Таа ги поздрави сите присутни, но истакна дека Чичко Кочо, како што го викаат децата, иако не е физички во старата чаршија, сигурно некаде гледа и се радува на јубилејното 40-то издание. Општина Битола годинава го поддржа финансиски малиот битолски Монмартер со цел достоинствено да се одбележи овој значаен јубилеј. На платото пред Националната галерија на Детското ликовно студио Свети Кирил и Методи Битола, кое го слави патрониот празник, беше доделена и ново востановената награда Коста Хаджи Антоновски, а ја доби Теодолина Паскал од Евора, Португалија.